Строго заштитеното подрачје на Галичица е узурпирано со стотици нелегално изградени објекти. Подпирајќи се на добиените барања за легализација на дивоградби, според последните податоци, низ целата територија на Националниот парк на диво се изградени 244 викенд куки, 11 хотели и автокампови, како и 6 верски објекти. 80 од дивоградбите се изградени на државно земјиште. И овие податоци не се конечни. За да се утврди точната бројка на дивоградби, од управата на паркот ќе извршат снимање со дрон низ целата територија, која се протега на површина од 22.000 хектари. За 33 дивоградби се изготвени решенија за рушење, но никој не постапува по нив, обвинуваат од управата на паркот. И сите, и правобранителот, и градежната инспекција, најчест одговор кој го добиваме и обвинителот е дека има претходна постапка, односно од почнала постапка за легализација на објектот. Додека не се заврши таа постапка, не може да превземе. Знаеме недостатоците кои се на законот за постапување со бесправно изградени објекти, дека имат бројчиња кај некого в џеп и така натака. Сега со законот за легализација, сите оние кои дивееле, бесправно узурпирајќи државен имот, ќе стекнат собственост на објектите со право да го откупат по богателна цена. Земјиштето кое реално е многу скапо и атрактивно, вели Бојаджи. Ние не сме дале позитивно мислење за да се гради во рамките на заштитеното подраче, без да се земе во предвид ставот на јавната установа, согласно сдаваат ресорните министерства. Дивоградби му создаваат главоболка и на градоначалникот Пецаков. Законот за легализација кој што беше 2011 донесел, а знаеки дека 21 село немаат урбанистички планови, знаеки дека поголем дел од градот не е урбанизиран, природно е да е бројката така како што е преку 12.000. Се што се градило во рамки на крајбрежето и во заштитеното подраче ќе биде срушено, вели Пецаков, уверувајќи дека таа бројка нема да биде поголема од 30-тина. Појаснува дека останатите лјадници дивоградби ќе се легализираат бидејќи се надвор од градската средина. Инаку, според барањата за легализација, доставени пред 2 години, 11.000 се семејни куки, 420 згради и 28 хотели. Според планот за спроведување на препораките на УНЕСКО, рушењето на дивоградбите во Националниот парк и заштитениот појас беше предвидено на крајот од 2023 година.